глава од 1 до 14. Што ще учиме околу? Езекијел 37 од 1 до 14. 7 до 14. И тај да чета ли, брат? Да, заповедај, може. До кој каза до 14? Од 1 до 14 стих. Од 1 или од 7? Од 1. Добре. Господната рака да биде врху мен, да ме изведе чрез Господниот дух и ме постави всред поле, което бе пълно с кости, и преведе ме крај тях наоколу. И ето имаше твърде много по отвореното поле, и ето бяха твърде сухи. И рече им: Сине човешки, могат ли да живеят тия кости? И отговорих: Господи Йехова, ти знаеш. Пак ми рече: пророкувай на тия кости, и рече им: Сухи кости, слушайте Господното слово. Така казва Господ Йехова на тия кости: ето ще направя да влезе във вас дух, да ще оживеете. Ще штуря и ще жили върху вас, ще ви облека с месо и ще ви покрия с кожа. И като туря дух у вас, ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. И тъй пророкувах, както ми бе заповядано. И като пророкувах, започна да гърми, и ето труси костите се събраха, кост с коста си, и като погледнаха, ето жили и месо израснаха по тях, и кожа ги покри отгоре, дух обаче нямаше в тях. Тогава им рече: пророкувай за духа, пророкувай, сине човешки, и рече на духа: така казва Господ Йехова: дойди духо от 4 вратища и духни върху тях, върху тия убити, за да оживеят. Пророкувах прочие, като ми заповяда, и духът влезе в тях. И те оживяха и се изправиха на нозете си. Една твърде голяма войска. Тогава ми рече: сине човешки, тия кости са целият Израилев дом. Ето те казват: костите ни изсъхнаха и надеждата ни се загуби. Ние сме загинали. Затова пророкувай и речи им: така казва Господ Йехова: ето, люде мои, аз ще отворя гробовете ви и като ви изведа из гробищата ви, ще ви заведа в Израиловата земя и ще познаете, люде мои, че аз съм Господ, когото отваря гробовете ви и ви изведа из гробовете ви. И като туря духа си във вас, ще оживеете и ще ви поставя във вашата земя и ще познаете, че аз съм Господ. Изговорих това и го извърших, казва Господ. Алелуја. Еве, браќи и сестри, ова е нешто неверојатно. Еве, јас позади имам во позадина, значи, видеофилм, краток, како пророк Езекија пророкува, послушање му на Јехова Бог, и коските се собира, се создават жили, се создава месо, но тие беа како кипови, беа како мртва слика, немале живот во себе. Дури кога пророк Езекија пророкувал да влезе светиот дух, односно духот Божи во нив, тие станале што живи души, станале голема војска, жива војска Господува. Вечерешната тема носи наслов: Духот Божи е тој што не оживува духовно, телесно, умствено, на секаков начин. Значи, Духот Божи тој кој што не оживува, како што ги оживел овие мртви војници кои беа коски, кои беа костури. Кога пророкот Езекија пророкувал по наредба на Јахве Бог, тогаш тие коски оживеа, станале тело, кога Духот Божи влегол во нив и тие станале живи души. Езекија 37 глава од 1 до 14. Ова е нешто за нас научна фантастика. Ова е за овој свет нешто неверојатно, браќа мои сестри. Се прашувам вечера што слушаме, кој од нас верува дека ова навистина се случило кога пророкот Езекија го послушал Господ наш да го направи тоа со силата Божја, односно Бог тоа го направи.
Дали веруваме, драги браќа мои сестри, хора Божи? Дали веруваме ова што го гледаме на ова видео, што го прочита сестра Веси? Дали веруваме дека ова навистина се случи? Јас верувам сите што веруваме во Светото Писмо, сите што го читаме Светото Писмо, сите што го познаваме Христа за Спасител, дека веруваме ова токму сега што го гледаме на видеото, на филмот, дека тоа така и се случи. Бидејќи Јехова Бог е семокен, бидејќи Јехова Бог е дух, браќа мои сестри мои, и кога Духот Божи во нас, ние оживуваме и ние стануваме живи души. Ние стануваме живи души, како случајот во Езекија 37 глава, каде што Бог ги оживел сите овие мртви војници, ги направил наново да бидат војска Господова. Халелуја, амин, амин. Се надвам дека беше видливо ова видео, малку е матно, така е снемено, не знам зошто. Браќа мои, сестри мои, сите ние веруваме во Библијата. Но дали имаме Божи дух во нас да бидеме духовно живи? Да, многумина сме телесно живи. Јадеме, пиеме вода, пиеме сокови, уживаме во животот, слава и чест на Господ нека. Ама дали духовно сме живи? Што е поентата на ова проповед вечерва? Ако немаме Дух Свети, ние сме мртви. Ние сме слични како зомби, ако сте гледале филмови за зомби, нели? Живи мртваци, кои немаат мозок, кои не знаат, живеат, не знаат дека се живи. Човек без Дух Свети е сличен како филмовите зомби. Што сакам со ова тема вечерва, значи да разбереме, браќа мои. Гледате од десната страна, значи имаме слика со Светото Писмо. Тој што јади и пие од Светото Писмо, тој што истражува Светото Писмо, оживува, бидејќи силата која е во оваа света книга влегува во тебе мене, читајќи ја, проучувајќи ја, пиејќи од неја, и ние оживуваме со Духот Свети, стануваме живи духовни, стануваме, значи, хора кои се живи духовно. Дали можете да го прочитате ово далеку или не може? Веси, можева да го прочиташ тука? При мене е размазано, не. Многу малку, добро. Да. Значи, Езекија 36:23. Езекија 36:23. Добро. 36. Значи, Езекија 36:23 стих. Читаме, значи, Езекија 36:23 стих. Аз ще осветя великото си име, което е било умърсено между народите, което вие умърсихте между тях, и народите ще познаят, че аз съм Господ. Казва Господ Яхова, когато се осветил вас пред очите им. Халелуја. Народе Божи, хора Божи, кога Бог ќе биде свет во нас? Кога ние ќе бидеме свети? Тогаш, кога Тој ќе биде во нас. Кога Тој ќе се посвети во нас. Ние ќе бидеме свети луѓе кога Светиот Дух живее во нас. Еден вопрос за размислување, не мора да одговорите. Можам ли јас, човек грешен, да бидам свет, да бидам посветен, ако немам Дух Свети? Ако не живее во мене Дух Свети? Може ли без Дух Свети да бидеме свети хора Божи? Дали тоа можно, драги мои? Размислете се, не мора да дадете. Молам, повели? Не може. Така е. Само Светиот Дух не прави ние да бидеме што? Да бидеме свети, чисти Божи деца. Така. Еве сега читаме, значи, Езекија 36 од 25 до 27. Тука си сестро Веси продолжи 25 до 27 стих. 36 глава ли пак? Да, истата глава, да. От 25 до 27. До 27. Тогава ще поръси върху вас чиста вода и ще се очистите от всичките ви нечистоти и от всичките ви идоли ще ви очистя. Ще ви дам и ново сърце
и нов дух ще вложа вътре във вас. И като отнема каменното сърце от плътта, ви ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре във вас и ще ви направя да ходите в повеленията ми, да пазите съдбите ми и да ги извършвате. Амин. Амин. Хора, приятели Божи, Езекија 36 од 25 до 27 ни објасно дека ние мора да се очистиме со светата вода. А се сеќавате пред 2 седмици, нели, проучававме за живата вода, која го представува Исус Христос, Јешуа. Значи, живата вода е Исус Христос. Водата во овој случај, која не чисти, е крвта на јагнето Исус Христос. Ако си очистен секој дневно со крвта на јагнето, сите гревови, мисли, помисли, сласти, страсти, очи, јазик, тогаш Духот Свети ќе те исполни. Тогаш Духот Свети ќе те води. Тогаш Духот Свети ќе ги стави своите закони во твоето срце, во твоите мисли, помисли. Зошто ние трчаме кон Господа? Зошто ние трчаме по добри дела? Зошто ние сакаме да чиниме убаво? Зошто сакаме ние да живееме честно, да живееме према Божјата волја? Затоа што Духот Свети е во тебе и во мене, брате мој. Ако не е Духот Свети во тебе и во мене, ние нема да сакаме таков живот. Ние ќе бидеме како светските хора, ќе сакаме да лумпаме алкохол, да пиеме бира, да пиеме пиво, алкохол, ракија, ќе трчаме по светските работи, да не ги споминам сега сите тие гадни идолски работи, идолопоклонства, безобразни работи. Ќе трчаме да живееме како светските хора. Како живееш, брате мој и сестро моја? Ти интересира ли духовноста? Ти интересира ли Светото писмо? Ти интересира ли Словото Божие? Јадеш ли, пиеш ли секој ден од Словото Божие? Имаш ли желба да бидеш во заедница со нашиот Спасител Јешуа Исус Христос? Тоа е знак дека Светиот Дух во тебе, брате мој. И како што рековме пред малку, ако немаме Дух Свети, ние сме мртви. Ние мислиме дека сме живи духовно, ама ние сме мртви. Пазите, сатаната може да имитира, да не измами, да не излаже, дека ние сме духовни хора, дека ние сме исполнити со Дух Свети, дека ние сме Божи чеда, Божи деца. Може да го направи тоа. Тоа бил случај со генерацијата на Исус Христос, кога живеле во тоа време, нели, фарисеи, садукеи, книжевници, свештеници, старешни и така натаму и така натаму. Тие мислеле дека се исполнити со Божи Дух. Тие мислеле дека се верни Божи чеда. Тие мислеле дека се Божи народ, а толку тие го распнаа Христа, го осудија, го убиле. Го мразеа Исуса Христа. А поради кое лошо дело? Кажете ми вечерва, опрос за сите вас, дали Исус направил некое зло дело? Ајде, кажете ми. Не. Има ли зло Исус направено? Не. Халелуја. А пази, тоа бил Божи народ, се слогасувате. Израел бил Божи народ, ама не бил исполнен со Светот Дух. Тоа било проблем на израелците во Христово време, а денеска го имаме и ние, христијаните, поготово. Мојата, значи, вероисповест, значи, мојата деноминација, адвентисти на седмиот ден. Не има 30 милиони адвентисти во целиот свет. Боже, колку мина адвентисти имаат Свети Дух во себе? Вие живеете, вие знаете. Јас сум, Бог ме запознал со него од 1988 година. Халелуја, слава му, чест на Господ. Тоа било величествено за мене. Јас еден грешен, еден недостоен човек. Господ да ме повика во вечен живот. Ама од 1988 година до 2025 денеска, мај месец, имам видено многу адвентисти кои немаат Дух Свети во себе. Како го знам тоа? Па се сеќавате Исус што рекол, како ќе препознаеме некој дека е Божје чедо, а кој е чедо на сатаната, кој е роб на сатаната? Према делата нивни, према карактерот нивни, према животот. Сите ние може да се препознаеме самите себе си и хората, браќата и сестрите околу нас, дали е исполнет со Дух Свети или дали е исполнет со несвет дух. Читаме понатаму Божјото слово, значи Евреите 8 глава од 10 до 11. Ова е познат стих. Евреите 8
8 глава од 10 до 11 стих. Заповедај, сестра Веси. Евреи 8, Од 10 до 11. 10 до 11. Заштото ето заветот којто ще направи с Израелевия дом. След оние дни, казва Господ, ще положа законите си в ума им и ще ги напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мой народ. И няма вече да учат всеки съгражданин си и всеки Алелуя. брата си, който му казва, познай Господа, защото всички ще ме познаят от малък до голем между тях. Остана на нашиот Спасител на висините за овие прекрасни стихови од Библијата, браќа мои и сестри мои. Што вели Јехова Бог? Ќе живее во нашите умови, во нашите срца. Живее ли Исус во нашите умови? Што е ум? Тоа што мислиме, тоа што создаваме во нашиот мозок, во нашиот ум. Со што окупиран твојот ум, брат и сестро? Денеска, каде беа твоите мисли, помисли? Каде беа твоите очи? Каде беа твоите раци? Каде беше твојот јазик денеска? Дали имаше денеска место за Христа во твојот ум? Дали имаше мисли за вечниот живот? Дали имаше мисли за хората околу тебе да го запознат Христа преку тебе, како Божи слуга? Дали имаше време денеска да имаш со Христа, да јадеш и пиеш од Словото Боже, вечна вода, жива вода која тече од Него, во срцата ни, во умовите наши е Духот Свети, луѓе мои. Духот Свети се бори секој ден со нас, да живее во нас, да. Духот Свети се бори секој ден да живее во мене и во тебе, браќа мои, сестри мои. Читаме Римјаните, 1 глава од 18 до 21 стих. Римјаните, 1 глава од 18 до 21 стих. Од 19 до 21, пардон. Веси заповедај, сестро, Римјаните 1 од 19 до 21. Първа глава, така ли? Да. Римляните първа глава от 18 ли каза? Од 19 до 21. Добре. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, но на тях е известно, защото Бог им го изяви. Понеже от създаването на света в изданието от 1940 година света липсва. Това, което е невидимо у него, си реч, вината му, сила и божественост се вижда ясно, разбираемо, чрез творенията, така, щото човеците остават без извинение. И 21 стих? И 21. Защото, като познаха Бога, не го прославиха, като Бог нито му благодариха, но извратиха се чрез своите мъдрувания и немисленето им сърце се помрачи. Ти благодарам, сестро. Браќа мои, сестри мои, Римјаните 1 глава, од 19 до 21 стих, вели дека ни еден човек од Адам што се родија, па се до последно што ќе се роди до крајот на светот, до Христото доаѓање, немат оправдување да кажат не знаевме дека Бог постои, да кажат не знаевме за правила Божи, да кажат не знаевме за закони Божи, затоа што Светиот Дух им проповеда, затоа што природата им проповеда, затоа што во својство им сведочи Бог дека тој постои, дека постои ова, дека постои она, дека треба да бидат по Божја воља. И продолжуваме да читаме, значи, Римјаните 2 глава од 14 до 15. Римјаните 2 глава од 14 до 15. Заповеда, сестро Веси. Така. Понеже когато езичниците, които нямат закон, по природа вършат това, което се изисква от закона, то и без да имат закон, те сами са закона за себе си. По това, че те показват действието на закона, написано на сърцата им, но като свидетелствува и съвестта им, а помислите им ги осъжда
помежду си или ги оправдават. Од страна на нашиот Бог небесен, браќа мои, што вели Римляните 2 глава 14 до 15 стих? Бог ги ставил законите каде? Во нашите умови, во нашите срца, во нашата душа. Јазичниците, значи безбожниците, луѓе кои не знаат за Светото писмо, немат Библија, хора кои не знаат за правила Божја, немат прочитано, ама Светиот Дух им ставил во мислите законот, во срцата, да знаат што е прелюбост, да знаат што е лажење, да знаат што е крадење, да знаат што е убиство. Бог никого не го остави во мрак, во темнина, браќа мои. Светиот Дух е тој што оживува, како што го гледавме видеото на почетокот. И сестра Весина прочита Езекија 37 глава од 1 до 14. Светиот Дух е тој кој оживува нашите мисли, да мислиме дека постои Бог. Светиот Дух е тој кој што не освестува, да отрезно, да бидеме трезни, да разбереме дека треба да живееме по волјата Божја. Што бараме уште од Господ, драги мои? Читаме следен стих, Делата на апостолите. Делата на апостолите, значи, читаме Делата на апостолите, ќе ти кажам кој стих, само момент. Значи, Дела на апостолите 11 глава, од 15 до 18. И когато Дела на почнах... апостолите, значи, Да, намери го. од 15 до 18. Добре. И когато почнах да говоря, Святия Дух слезе на тях, като и на нас изначало. Тогава си спомних думите на Господа, как казва: Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух. И тъй, ако Бог даде същия дари на тях, когато повярваха в Господ Исус Христа, както и на нас, кой бяха аз, да можех да възпирам на Бога. Като чуха това, те престанаха да възразяват и славяха Бога, казвайки на езичниците: Бог да даде покаяние за живот. Халелуја. Хора Божи, народе Божи. Кога добиле вечер живот овие јазичници на кои им проповедал апостол Петар? Може да ми кажете према овие стихови? Кога добиле вечен живот? Јазичниците, тие што не знаеле за Бога? Кога слезе Светиот Дух на нив? Разбрате ли, браќа мои? Дали ме разбирате? Човек добива вечен живот кога Светиот Дух е во него. Ова ни докажува во Дела апостолска 11 глава од 15 до 18 стих. Прочитете се, забележете се. Ако немале Дух Свети јазичниците, дали ќе имат живот вечен? Што мислите? А и израелците, а и ние денеска сите кои се нарекуваме христијани. Ако немаме Дух Свети, дали ќе имаме живот вечен? Што мислите? За вопрос, може да одговорите. Заповедете. Може ли да добиеме вечен живот без Светиот Дух? Не можем. Не. Што мислите? Зошто? Поради што? Светиот Дух не променја. Браво! Алелуја! Друго? Што е гаранција за вечен живот? Што вели Библијата? Што е печат? Светиот Дух, така ли? Ајде да читаме сега нашиот спасител Јешуа, Исус Христос, што ни кажува Јован. Значи, Јован, 14 глава, 16 и 17 стих. Јован, значи, 16 глава, 14 глава, 16 и 17 стих. И аз ще поискам от Отца, и Той ще ви даде друг утешител, за да пребъдва във вас Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Амин. Амин. Халелуја. Амин. Што вели тука нашиот спасител Исус? Тој ќе испрати друг утешител, така. И што ќе направи тој утешител, тој Дух Свети? Ќе живее во вас до века, за секогаш. Повторно еден вопрос за размислување, не мора да одговорите. Живее ли Духот Свети во мене? Секој за себе нека си мисли, живее ли Духот Свети во мене? Јас ќе ви кажеме на вистина. Да, браќа мои, сестри мои. И во верувачните хора, и во неверувачните хора живее Духот Свети.
Зошто во неверувачните хора, значи јазичниците, тие кои немаат свето писмо, тие кои немаат врска со Бога, зошто можеме да кажеме дека живее и во нив Светиот Дух? Тој што не убива, тој што не краде, тој што не мисли зло, тој што не прави зли дела, во него има една одредена количина на Светиот Дух. Не знам дали знаевте, Светиот Дух кај некого е 5%, кај некого 20%, кај некого 30%, кај некого 50%. Кај безбожните хора, значи, има една количина Дух Свети. Може би 5%, може би 1%, може би 10%, не знам, Бог знае. Светиот Дух е тој кој не дозволува да неверувачните хора прават зли, страшни дела, хорор, да убиваат, да крадат, да силуваат, да направат зли дела, да направат анархија. Ама ќе дојде ден, како што бил денот за време на потопот, не, ќе се повлече Светиот Дух, хората ќе станат демони, ќе бидат исполнети со демонски духови и тешко на тие хора кои ќе останат во градовите да живеат, во населени места каде што има многу хора, ќе биде анархија, ќе биде беззаконие, ќе биде, нема да има ни полиција, ни ништо, ќе биде кој најак, тој ќе преживее. Затоа према духот на пророштвото, према советите на слушкината господова Елен Вајт, кога ќе видиме дека се случуваат страшни работи, да бегаме по планини, по шуми, по гори, да имаме едно место каде можеме во мир да го дочекаме нашиот Христос, нашиот Спасител. Читаме сега други думи од Словото Боже. Јован, значи, 16 глава, 13 стих. Јован 16, 13, запојај веси Јован 16, 13. А когато дойде онзи, Духът на истината ще ви опътва на всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идните неща. Слава и чест на Бога за овие думи, за ова слово, луѓе мои. Која утешителна дума има нашиот Спасител за нас? Што вели тука нашиот Спасител? Кога ќе дојде тој, Дух на вистината, тој ќе ве упати во секоја вистина. Еве, размислите самите за себе. Некој од вас бил православен, некој бил католик, некој бил трета вера, некој бил како мене муслиман, некој бил будист, некој бил ова, некој бил она. Ама Светиот Дух е тој кој не упати во вистината. Значи ние, додека немавме Дух Свети, бевме мртви или полумртви како зомби, живеевме, ама краток живот, значи ќе живееме 50-100 години ќе умреме, ама кога се спусти на нас Духот на вистината, Божиот Свети Дух, тогаш ние разбравме што е вистина. Што е вистина? Пилат го прашал Христа, што е вистина, ама го земале фарисеите, го земале свештениците, не му дозволиле да одговори на Пилат што е вистина. Ние знаеме што е вистина. Христос вели сам за себе: јас сум патот, вистината и животот. Халелуја, драги мои, кои моќни зборови има, која сила има Христос во неговите думи. Јас сум патот, вистината и животот. Христос е вистината. И тој ако живее во тебе, ти има живот вечен. Не живее ли Христос во тебе, нема вечен живот, браќа мои и сестри мои. Многу христијани се лажеме самите себе. Живееме како сакаме, трчаме каде што сакаме, гледаме што сакаме, чиниме некои зли дела, а мислиме дека сме исполнети со Дух Свети. Не, браќа мои и сестри мои, тоа не е Дух Свети. Тоа е еден стран дух, еден чуден дух, негативен дух, ако така живееме. Ајде, сестра Веси, вечера прочитани Делани на апостолите, значи Дела на апостолите ќе читаме сега 2 глава од 14, значи Дела на апостолите читаме 2 глава од 1 до 4. Дела на апостолите 2 глава. И когато настана денят на Петдесятницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като хвученето на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И видяха им се езици, като огнени, които се разделяха, и седна по един на всеки от тях.
И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят чужди езици, според както Духът им даваше способност да говорят. Сега прочитани и 17 и 18 стих, те молам. 17-18. Од истата глава, 2. Да. И в последните дни, казва Бог, ще излее от духът си на всяка твар и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, юношите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. Още и на слугите си и на слугините си ще изливам от духът си в ония дни ще пророкуват. Амин. Хора Божи, слуги Божи, ајде вие кажете ми, дали овој денеска се остварува проштото на Јоил и она што се случи за време на апостолите? Луѓето, млади, стари, деца, да сонуваат, да имат визии, да имат проштото. Дали доживявате такво искуство, такво нешто? Дали доживявате такво нешто или чувте нешто? Ајде, заповедате, кажете ми. Дали имате видено или чуено ова сега што го прочитавме, 17-18 стих на крај. Значи, синовите ви, дерештата ви, како збора на тоа на бугарски, младежите ви, старците ви да сонуват соништа, да пророкуваат и да виждат виденија. Дали ова се случува денеска? Случува се, брат Вели. Халелуја! Амин. Такви опитности има многу. Еве, скоро се сеќавате ли на нашиот пријател Бени, што го негував пред да умре, се сеќавате, тој што беше се урани. Дали се сеќавате што изборав за него? Нели тој почина пред 3 седмици? Зетовите негови, кои живеат во Белгија, го гледаат во сонови. Како им доаѓа со Исус, им вика Исус, наско доаѓа, ајде, спремте се со мене да бидете кај него. И им вели, јавете се кај вели да ве поучува на патот Божи и да ве припреми за Христото доаѓање. Браќа мои, се случуваат, пророштвата се остваруваат. Младите гледат сонови, старите имат визии, се исполнуваат думите Божи. Ама адвентниот народ, зборам значи за нашата деноминација, не знам за другите, јас знам за овој нашата деноминација. Повеќето адвентисти не сме спремни за ова што се остварува во Библијата. Повеќето адвентисти се слични како така наречени Јеховини сведоци, не? Кула стражара што проучуваат, кула на стражарска кула, како викате на бугарски јазик, нема врска. Не веруваат во ова што се случува, дека може некој да пророкува, дека може некој да добие визија, дека може некој да има видение, сонови да сонуваат, па и деца. Се случува големи опитности, ама ние каде сме? Затоа што нема Дух Свети и хората не веруваат во такви работи. Да, браќа мои, сестри мои, ние, знаете, нели, јас и мојата група, ние имаме група која се вика старешинска група. 5 години веќе со појавата на корона, на COVID од 2019 почнавме секоја вечер во 21 часот да проповедаме Евангелие Божје. Секоја вечер 5 години без прекин, слава и чест на Бога. Ама сега кога е лето, јуни, јули, август и септември, како и во Бугарија, и ние одиме со озвучување на улици, на тргови, на пазари, пуштаме озвучување, пуштаме музика која го слави Господ и изборуваме, проповедаме, делиме литература, делиме духовни книги на луѓето. Знаете ли нашите адвентисти во Македонија што ни викат за нас? Адвентисти? Што премени? Ние сме некултурни така што проповедаме. Ние сме цигани, ние сме прости. Ние сме прост народ што одиме од улица улица, од трг во трг, од пазар до пазар, од центар до центар на градот што проповедаме. Јас ги прашав тие адвентисти. Брате, браќа мои, еве Библијата. Ајде, читајте ми како проповедал Јешуа Исус Христос. Како и каде? Конгресна сала? Не. Христос проповедал како што ние проповедаме. Од улица во улица, од куќа во куќа, од човек до човек, а не во конгресни сали, а не во универзални сали, не во некои таму шоу, не знам што, гран шоу, Рио шоу, не знам како се вика тие работи, некои фарм, некои глупости. Да, браќи мои,
адвентистите наши не осветуваат, не омаловажуваат, не понижуваат. Ние сме били некултурни што одиме така од улица до улица. Што мислите вие, браќа мои сестри? Дали ова е начин на проповедање на Христос или не? Ајде да читаме сега една гаранција од Светото писмо Откровение, 2 глава, 7, 11 и 17 стих. Сестра Вести, заповедај. Откровение 2, 7, 11, 17. Който има ухо, нека слуша, што говори Духот към църквите. На този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, което всред Божия рай. 7. 11. Който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. 17. И 17. Който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Но на тогава, който победи, ще дам скритата монета. Ще му дам и бяло камъче, и на камъчето ново име написано, което никой не познава, освен оня, който ще го получи. Халелуја. Браќа мои, главното од овие 3 стиха има повеќе, не сакам да губиме многу време во читање на сите стихови што се потребни, ама доволни се овие 3, Откровение 2, 7, 11, 17, што вели, кој има ухо, нека чуе какво говори Духот на црквите. Која е црква, браќа мои? Можете ли да ми кажете, што е црква Божја? Ние народа сме црквата Божја. Халелуја, Бог да те благослови си. Ти си црква. Духот вечерва тебе ти зборува, на нас. Да го послушаме. Кој има уши, кој има срце да слуша, нека слуша што зборува Духот. А Духот е тој кој е живо. Духот е тој кој во нас духовен живот. Духот е тој во нас кој го победува сатаната. Сатаната не може да те победи затоа што си исполнен со Дух Свети. Ако немаш Дух Свети, сатаната ќе те згази, ќе те уништи. Да, браќа мои сестри, затоа е потребно секој ден да се полниме со Духот Свети. Слушайте еден збор, една дума од 2 Самуилова, заповедај сестро 2 Самуилова, 23 глава, 2 стих. Какво е това 2 Самуилова? Аз не знам. Самуилова 2, чека да се сетам. Ајде, аз ќе го прочитам на бугарски јазик, го имам тука, не е страшно. Сега имам помош. Имам помош, значи 2 Самуилова, 23:2. Духот Господен говори чрез мен и словото му е на езика ми. Разбравте? Да. Слава на Господ. Браќа мои, сестри мои, ако го имаш Светиот Дух во себе, ти ќе зборуваш, ти ќе сведочиш, затоа што Духот Свети во тебе, во јазикот ти твој. Ако немаш Дух Свети, ќе си молчиш, ќе затвориш устата своја, ќе си седиш дома и не те интересира ни проповедање, ни сведочење, ни објавување, ништо. Зошто многу христијани молчат, не сведочат за Христа? Немојте да ме се лутите, така кажува Словото Божие. Нема Дух Свети, ама кога си исполнен со Дух Свети, што вели таму? Духот Господен говори чрез мене. Верувајте, може би не 100%, ама 90%. Било тој да е адвентист, да е тој 50-ник, да е тој евангелист, методист, баптимист. Духот Свети може да ги користи таквите хора кои се дадени со срце за Господ, да го проповеда Словото Божие. Може би ја немат вистината 100%, ама имат Дух Свети и тоа што го знаат, го проповедат на хората. А ти што проповедаш? Имаш ли Дух Свети? Размислите, браќа мои. Дали имаме Дух Свети, а без Дух Свети нема спасение, нема вечен живот. Ајде сега да читаме уште некои стихови од Библијата. Се надевам, Весела, ќе ти биде јасно. Значи на бугарски јазик се кажува прва и втора книга на царствата. Добро, прва книга на царствата. Прво царе. 11 глава. Царе, да. Да, значи тоа е Самуилова прва книга на царства. Да. 11 глава 6 стих и 13 стих. После 16 глава 13 стих. Ама е прво 11:6. Добре. Тогава дойде Божия дух със сила върху Саула
Когато чу уния думи и гневът му пламна вътре много. После друг кой стих? 16 глава, 13 стих. Еве го, 16-13. Се надам можеш да читаш. 16, 13. 13. Така. Тогава Самуил взе рога с мирото да го помаза сред братята му. И Господният дух дойде с сила над Давида. От същия ден и после, тогава Самуил стана да се отиде в Рама. Хора Божи, пријатели мои, Саул, Давид и двајцата се исполнува со Дух Свети. И на двете слезе Светиот Дух, така? Што е разликата меѓу Саул и Давид со Светиот Дух? Дали може да приметите разлика? Што е разликата? Имаме два стиха, значи. Прва царство 11.6 и 16.13. И Духот Божи слезе врз Саул, и Духот Господен слезе врз Давид од този ден натака. Дали приметувате што е тука нешто разлика, различно нешто? Дали може да приметите? Аз мисля, че няма разлика, защото върху двамата слезе Духът Божий. Точно и аз така мисля. Видите се, браќа мои. Затоа треба да се молите многу на Духот Свети да не упати. Слезе Дух Свети во него, а кај Давид слезе и од тој ден натака, значи остана. Давид живееше до крајот на животот со Дух Свети, а Саул го остави Свети Дух, се сеќавате? И Духот Свети го остави Саул затоа што почна да чини зла дела, се сеќавате? Губил свештениците во нот, сакал Давид да го убие, не го слушал Господ, не го слушал Јехова, се сеќавате кога Саул му рекол, те отфрил Господ, готово. Саул го оставил Светиот Дух, а кај Давид останал за секогаш, до крајот на животот. Иако бил грешен, не, направил грешки тој. Давид ништо не е подобар од мене, а јас не сум ништо подобар од Давид, како и сите ние. Сите сме слични како Давид грешници, ама Духот Свети останува во нас, затоа што сакаме да чиниме добри дела. Саул повеќе не сакал добри дела да чини. Саул станал себичен, егоист, сакал царството да го задржи по секој цена, иако Јехова Бог му рекол, веќе не можеш да бидеш цар, ќе биде цар Давид. Се сеќавате, тоа е разликата. Саул неколку пати го примал Духот Свети. Дали се сеќавате? Првиот пат, кога го помазал Самуил, се сеќавате, слезе Духот Свети во него, пророкувал со пророците. Потоа, кога сакал да го убие Давида, се сеќавате, со својата војска, доаѓа кај нив и Светиот Дух повторно слегува кај него. И повторно, после го напуштил Светиот Дух и отишол кај кого, се сеќавате, кај спиритиската. Кај таа што повикува врачарка, гатарка, се сеќавате, во Ендор. И таму тој го изгубил Светиот Дух за секогаш. А кај Давид останал до крајот на неговиот живот, затоа што Давид му го отвори своето срце и дозволил Духот Свети да живее во него. Браќа мои, сестри мои, дали сме се отворили целосно на Духот Свети да живее во нас во 100%? Да не исполни 100% во нашите мисли, помисли, во нашите желби, да бидеме 100% негови. Тоа е разликата меѓу Саул и Давид. Читаме сега за предпотопниот свет. Битие 6 глава 3 стих. Заповедај, сестро Веси, Битие 6 глава 3 стих. Битие 6:3. И тогава рече Господ, Духът, който съм му дал, не ще владее вечно в човека. В блуждаенето си той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. И благодарам, Веси. Еве го овој превод на бугарски јазик. И Јехова Бог каза, Духот ми нема да се бори с хората вечно, зашто те се зли. Дали сваќате, дали разбирате, браќа мои, сестри мои? Духот Свети се бори со мене и со тебе. Да бидеме добри хора, да бидеме послушни хора на Јехова Бог и да чиниме добри дела. Тој се бори со нас да не мислиме зле мисли, да не приме зли дела. Ама тој нема да се бори вечно. Свети Дух нема вечно да се бори, како што со предпотопниот свет не можел веќе да се бори. И тука доаѓа хула на Дух Свети. Значи хората
кои нон-стоп се противоставуваат, се против Светиот Дух. Светиот Дух ти вика, немој да вршиш прелюба, а јас секој ден вршам прелюба. Немој да крадеш, а јас секој ден крадам. 1 година, 10 години, 20 години и Духот Свети се ожалоствува и се повлекува. Тоа е хула на Духот Свети, како што вели нашиот спасител Исус во Матеј 12:37, вие се прочитали. Матеј 12 глава, 31 стих. Така. Затова ви казвам, всеки грях или хула ще се прости на човеците, но хулата против духа няма да се прости. Дали разбравте сега, браќа мои? Битие 6:3, Матеј 12, овие хора направиле хула на Дух Свети. Светиот Дух веќе немал пристап, немал вход, влез, како да влезе во нивниот ум. Во нивниот ум биле само прелюби, злато, пари, убиства, уживање, крадење, моќ, сила, богатење. Немале веќе место за Дух Свети. Тоа е хула на Дух Свети, кога веќе Духот Свети не може да влезе во нашиот ум, нема место поеќе за него. Тоа е хула на Дух Свети, мои хора, луѓе. Тоа е хула на Дух Свети, кога Духот Свети веќе не може, еве вака се. Можете ли да ме видите сега мене? Дали ме гледате? Не. Браќи и сестри, дали ме гледате? Не. А сега? Ова е хула на Дух Свети. Кога веќе Духот Свети не може да влезе во тебе, стоп, готов, граница, јас немам веќе Дух Свети, нема Бог пред мене. Тоа го направи пред потопниот свет и отидува во вечна пропаст. Ајде сега читаме 3 интересни стихови, значи, Филипјаните 4:13. Филипјаните, значи, 4:13. Ајде ќе ви ги читам. Може јас да ги читам, да не одоговлачуваме многу време да губиме? Ајде ќе се потрудам на бугарски јазик, значи Филипјаните 4:13, мога да направам всичко чрез Исус Христос којто ми дава сила. Халелуја, амин. Ова е ветување, ова е вистина, браќа мои и сестри мои. Се можеме во Исус чрез Христос кој ни дава сила, кој ни дава моќ, кој ни дава снага. Што можеме? Да се победиме самите себе си, да ги победиме демоните околу нас, да ги победиме нашите сласти и страсти кои не водат во вечна пропаст, да ги победиме пороците, да ги победиме нашите слабости, се. И што вели ваму Мика 3:8, но аз сам исполнен со силата на Духа на Јехова. Мика вели, аз сам исполнен со силата на Духа на Јехова. Сестро моја, брате мој, пријатели мои, со што сме ние исполнети? Со силата на Духа на Јехова или со духот на овој свет? Што те интересира? Со тоа си исполнет, брате мој, сестро мој. Што те интересира во овој свет? Пари, богатство, моќ, власт, богати куќи, богати леки коли, не знам што, или те интересира вечниот живот? Силата на Духа на Јехова е вечен живот, луѓе мои. И Псалм 62:11, во Бога има сила. Во Бога има сила, луѓе мои. Кој сила? Да бидеме нови хора. Се извинам, да бидеме наново родени хора. Да бидеме свети Божи луѓе. Да бидеме предадени 100% на Јехова Бог, на Исус Христос. Јехова Бог и Исус Христос, Јешуа. Браќа мои, сестри мои, на кого сме се предале? За кого живееме? За што живееме? Дали знаете зошто сме живи денеска ние, кои веруваме во Светото Писмо? Дали знаете зошто живееме? Можете ли, ова е еден въпрос за сите. Зошто живееш, Веси? Зошто живееш, да прочитам, Олег, Милена, Василена, Мишо, Стевка, Пета, Николај? Зошто живееме ние? Да молчиме или да зборуваме за силата на Јехова Бог? Ако е Божјиот Дух во тебе, брате мој и сестро мој, не можеш да молчиш, ќе зборуваш, ќе проповедаш на било кој начин. Ќе сведочиш на луѓето за доагањето на Христа, за крајот на светот. Кога ќе сведочиме за Бога, драги мои? Веруваме ли дека Христос е пред врата, дека скоро ќе биде крај на светот? А што правиме за Христа? Работиме ли на нивата Божја? Работиме ли за Бога? Работиме ли за хората да бидат спасени? Или не интересира само овој живот за нас како да живееме? И за крај читаме последен стих за вечерва.
Песен на песните, 8 глава 6 стих. Песен на песните, 8 глава 6 стих, вели вака: положиме като печат на срцето си, като печат на раката си, зашто љубовта е силна като смрт. Положиме като печат на срцето си, като печат на раката си. Браќи мои, сестри мои, ова се однесува на Духа Свети. Немојте да ми се лутите, адвентистите на седмиот ден, ели, јас сум адвентист на седмиот ден. Многу наши адвентисти трубат, и проповедници, и хора, и не знам кој. Саботата е печат Божи за спасение, саботата е печат Божи за спасение. Не. Не е саботата Божи печат за спасение. Саботата е знак дека сме Божи хора, а печат е Светиот Дух, луѓе мои. Милиони израелци, над 100 милиони израелци има во светот. Над 100 милиони израелци, они ја светкуваат саботата многу подобро, подцврсто отколку јас и ти. Дали ќе бидат спасени израелците? Ајде одговорите ме, ве молам. Дали израелците ќе бидат спасени што држа сабота? Да, ќе бидат. Не. Ќе бидат. Зошто ќе бидат? Ајде, сестро, зошто ќе бидат? Зошто Бог обештал, тоа е негов народ. Да? Дека ќе им даде шанса да се спасат при второто пришествие. И поради тоа ќе бидат спасени? Имаше нешто друго, но заборавив. Повели беше, зошто нема да бидат спасени? Може ли јас да кажа? Заповедај, сестро, повели. Аз искам да кажа, че Бог казва дека пазете моите луѓе докато няма да сложа печата. А кој печат треба да слага Бог? Печата кој е? Съботниот ден. Това е печата. Точно. Сестро моја, Който има този Повели веќе- печат, ще е спасен. Който няма този печат, ще има печата на звяра и няма да е спасен, брат. ти благодарам. Сестро Веси, зошто нема да бидат спасени израелците? Самият печат е Святия Дух, сестри. Съботата няма да не е печат. Аха. Браќа мои, сестри мои, слушате добро сега. Израелците, како народ, тие се уште се Божи народ, не сум против, халелуја. Ама кои израелци? Тие што држат сабота или тие што веруваат во Христа? Што мислите? Тие што веруваат Може во ли без Христа. Христа? Само момент, може ли без Христос да биде спасен еден израелец? Не Не. може. Но който вярва в Христос, той пази съботата. Халелуја, Не може. во ред. Ама од 100 милиони израелци, дали ги има 10.000? Значи, Израел веќе не е целина Божи народ, само остатокот, се сложувате, ресто, она што остана, остатокот од Израел е Божи народ, а не целиот Израел. Што вели во Брате, Библијата Исеја? Дали има брате, Бог- како повели? Извинявай, Бог казва, от остатъка ще остане накрая. Амин, така е. Се сложувам, 100% се управо. Али што вика во Библијата? Ако има како песок морски, ќе се спаси само како што каже остатокот. Луѓе мои, хора народо Божи. Да не се лажеме, ве молам. Но во последните 20 години многу отидовме, поготово ние адвентистите, многу отидовме длабоко сабота. Халелуја, славата е, четврта заповест. Халелуја, слава чест на Господ. Ама саботата не те спасува, брате мој. Те спасува Христос со својата крв и Духот Свети во тебе. Како оживеале коските што ги гледавме сега на почеток Езекија 37 глава? Ајде да се сетиме. Со саботата или со Светиот Дух? Чрез духот на Бога. Заповедајте. Чрез Чрез духот на духот на Бога. Бога. Халелуја, луѓе мои, хора мои, народе Божи. Јас не сум против саботата, ја славам саботата. Халелуја, слава и чест на Господ нека е. Јас знам веќе од 1988 дека саботата е знак, ама ние сгрешивме печат. Не пише во Библијата саботата е печат, туку знак. Разлика е. Еве видите, јас ќе ја свртам камерата, се видите тука, значи ставив печат. Гледате, дали може да гледате, значи ќе ви приближам. Гледате Библијата тука, законот Божи печат, гледате. Да, Печат, ама
Ама знак и печат не е исто. Земете, проучавајте, прашајте, значи, луѓе кои се занимаваат со печати и со знаци. Например, патувате автопат, не возите лека кола. Што гледате на патиштата? Знакови или печати? Што гледате на автопатиштата? Знакове. Знакови. Значи, внимавај 80 на час, внимавај кривина, внимавај доле удолница, нели оди вака. Тоа се знакови. А печат е како оваа слика овде, значи некој документ кога го заверуваме, ние ставаме печат. Печатот Божи, Светото писмо, сега не сакам да отворам многу стихови да останеме до доцна. Печатот Божи, хора мои, Светот Дух кој ги ожива овие кости, кој не оживува нас. Мојата поента, целта на мојата вечерашна проповед е да разбереме дека мора секој ден да го бараме Духа Свети, луѓе мои, хора мои. Ако пазите, јас знам од опитност, моја опитност, кога некој ден сум без Дух Свети, не го молам Господ да ми исполни се Светиот Дух. Грешам, браќа мои сестри. Паѓам, очите одма ми се занесуваат, мислите одма ми одат кон светот. Ова ви го кажам од мене, не кажам за другите хора. Јас сами од себе се ви кажам мојата опитност. Ама кога се молам Духот Свети да ме освои, еднаш на ден, 2 пати, 3 пати, 5 пати, не еднаш, браќа мои, не е доволно еднаш да се молиме. Секој ден 2-3 пати, можеби 10 пати. Боже, исполниме со Дух Свети. Боже, исполниме со Дух Свети. И тогаш Светиот Дух господарува со нас и сатаната бега од нас. Затоа што го гледа Духот Свети во тебе. Зошто бегале од апостолите демоните, кога командувале, излези од него, ти заповедам, напушти го, исцели го, затоа што били исполнети со Светиот Дух. Бог да не благослови, да го положиме Светиот Дух како печат на срцето си и како печат на својата рака. Халелуја, амин, амин. Амин, амин. Боже, Боже.